Се палат роденденските свекички. Македонската држава полни 30 години. На 8 септември 91-та председателот Киро Глигоров во придружба на премиерот Никола Клјусев, бројни политичари и граѓани соопшти дека народот гласаше за самостојна македонска држава. Да ви честитам, слободна, суверена и самостојна Македонија! Со декларацијата за независност од јануаристата година и со уставот во ноември, во незабора влегоа и пратениците, министрите и сите актери во подготовката и реализацијата на овие историски настани. Се најажив, тоа е првото чувство. Тоа беа немирни денови во кои што ден за ден се пишуваше историја и морам да кажам дека сум многу горда што бев еден од основоположниците кои што ја изградија современата првата македонска држава која што е независна, самостојна, одраз на волјата на многу граѓани, на многу културни дејци, на многу историски дејци кои што гинеле за таа цел, а не успеале да доживеат да видат посебна самостојна држава. Првото чувство беше дека нашиот народ е слободен народ во тој момент, тој парламент. Само слободен народ може да донесе одлуки врз основа на кои може да се конституира држава. Албанците некои учествуваа, некои не. Меѓутоа, желбата беше голема кај албанците и во мојата партија Македонија да биде независна, затоа што во тоа време сите сакаа да бегат од тој егемонизам на Милошевич и тој режим. Меѓутоа, во исто време баравме образование на мајчин јазик, што повише да не има во администрацијата на државата, култура, јазик. Влеговме во Обединетите нации, станавме членка на Обединетите нации, и државата полека почна да се формира, институциите се формира, влада се направи, излегува македонските пари, македонски спортски клубови, сето она што значи нели атрибут на една државност. Тоа беше онај дел кој ние го изработивме, можам да кажам, добро. Би сакале сегашните парламентарци повеќе да се почитуваат, да соработуваат и да употребуваат покултурен вокабулар. Сметаат дека нивните мислења каде оди македонската држава, дали скршна од патот што се трасираше пред 30 години и дали тој пат се исправа, треба да бидат слушнати.